Собствениците на Дивоград би имаат рок од 6 месеци од донесувањето на новиот закон за легализација да поднесат барање и да платат комунали и казна од плюс 50% или ќе бидат урнати, тврди министерот Цугарески. Нема да можат да се легализираат згради, надградбите на зградите и терасите, како и дивоградбите во заштитеното подрачје на Охридскиот регион. Во рамките на Охридскиот регион ќе може да се легализираат само они објекти кои што представуваат функционална целина до 1. октомври 2019 година и кои според студиите за оцена на влијание врз животната средина и студиите за оцена на влијание врз културното наследство не ги загрозуваат универзалните вредности согласно УНЕСКО. За бесправните објекти кои се изградени во одредени заштитени подрачја, на пример заштитен крајбрежен појас, на природни вештачки јазера и речни корита, национални паркови и така натаму, се предвидува да се побара согласност за легализирање од органите надлежни за управување со овие подрачја. Министерот нема точни бројки колку нови дивоградби се изградени од 2011 до октомври 2019 година. По стариот закон се легализирани околу 240.000 дивоградби, а околу 100.000 се во процедура. Оние кои не доставиле документи на време, сега пак може да барат легализација, но не по 1 евро, туку по новите правила. Ослободени од плаќање ќе бидат само социјалците. Станува збор за поголем број на предмети, намалено е последниве 2-3 години. Не можеме да предвидиме колку од овие постоечкиве што не доставиле, пример, геодетски елаборат и така натаму, во документацијата ќе аплицираат како барање до обштините, бидејќи имаат и тие право. Останува решавањето на статусот на два начини, или легализација, или рушење. Трето нема. Ќе можат да се легализираат куќи, гаражи, устави, базени во куќи, времени објекти во земјоделието, како и нелегалните објекти на државните институции. Цугарески очекува со овој закон да се стави крај на незаконското градење. Ги повика општините да ги појачат инспекциите и да го применат законот кој сега предвидува високи парични, дури и затворски казни. Според Цугарески, легализацијата треба да заврши за максимум 5 години.